Која е причината, кога дојде и за што станува збор? Причината е три јавни набавки, две извршени во 2012 година, тоа е за општинските бараки, и последната е за јавната набавка за плоштадот во Жданец. Значи, во првата, мислам дека колегите заборавиле да активираат банкарска гаранција. Во втората, при јавната набавка, како што ме известија дека не е земена банкарска гаранција, меѓутоа, значи, работата е извршена, штета нема апсолутно никој и никаква врска овие две работи немаат со мене, затоа што се тие работи на службите, разбирате? Значи, тие немаат никаква врска со мене како градоначалник, бидејќи јас ниту банкарски гаранции кај мене земам, јас потпишувам одлука за јавна набавка, одлука за избор на најповолен понудувач, потоа сите работи и договорот го потпишувам, а потоа, значи, договорот прво се потпишува, па потоа се зема банкарска гаранција и сето тоа го работат натаму службите. Но, очигледно, не си крив кога си крив, треба ќе бидеш крив кога треба да бидеш крив. Очигледно дека на власта и требаат жртви, јас сум спремен за таа работа. А добро, зборувате за општинските бараки, тоа новата општинска зграда, тоа кај Не, не, општинските бараки што е сместена општина Карпош, тие две општински претходно што беше сместена, сега кај што е изградена зграда, затоа Не, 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 сега кај што е сместена. А, сега кај што е сместена, значи за тоа. Да. Значи сите работи се извршени согласно ти? Само Таму сме на суд, со изведувачот сме на суд, да, како општина, да. Вештачења, едно друго. Значи цело време се браниме ние. А добро, ви најавија нешто претходно или ова е само предистражна постапка, бидејќи станува збор за финансиска полиција? Не, ми се јавија дека да ми достават покана за разговор. Нормално ги примив и така натаму. А што бараат сега во куќава? За тие тендери бараат документација. А така? Мислам, апсолутно чудно. Зошто јас за некоја јавна набавка би чувал, од тендерска постапка би чувал дома? Нити јас ги вршам јавните набавки, што си ги вршат службите, зошто јас би чувал тендер дома? Добро, ви најавија нешто други на распити и работи, бидејќи имате адвокати нешто, или само е, сега е само предистражна постапка? Не. Не само тоа, само предистражна постапка. Имаме одредени сознанија, ќе ги видите во текот на Најдоа ли нешто само? Не, што ќе најдат? Што може да најдат? Смешно.